Здраво. Добро вечер на сите. Не знам колку се слушам. Валјда, ок. Сега се слуша? Погласно треба зборам? Е, добро. Значи, добро вечер на сите. Пред се да ви се представам, јас сум Никица. Дел сум од JS тимот на Мелон. Дел од група Цијата Кинен Карта. И пред да почнам би сакал се заблагодарам на Даре и целиот тим од Beer.js што ми укажа прилика и ме дадоа честа да зборувам тука пред вас. Немам никога зборувано пред оволку луѓе, така да имајте разумевање. Значи, прво да кажам, нема да сум толку долг, така да побрзо ќе завршиме. Предпоставам дека повеќето од вас имате слушното за Qwik. Усварија да провериме кој има слушното за Qwik. Добро. Кој од вас има куцано нешто Qwik? Добро. Значи, упредно сум пред вас со сите. Значи, сакам да напоменам дека презентацијата е релативно basic и не е потребно предходно познавање, така да само ќе се запознаеме со основните концепти и ништо посебно. Пред да продолжиме со презентацијата, сакаме да сватиме кој е потребата за појавување на нови фреймворци. Свесни сме дека секој месец имаме нов фреймворк, дали Solid, дали Svelte, дали како и да е, низата нема крај. Кој е проблемот, кој уствари сакаме да го решиме и што ново ни се нуди со овие фреймворци. Е, сега се надам нема у да добијам. JavaScript е проблемот. Барем така тврди тимот на Builder.io, основачите на Qwik. Се, свесни сме дека во последната деценија имаме експанзија на веб светот, значи имаме се повише и повише интерактивни сајтови и целото искуство на вебот е многу побогато, но затоа, како што видите на графикот, и количината на JavaScript до браузерот што ја носиме драстично се зголемува и не гледаме дека овој тренд ќе почне се намалува, напротив. Од овој график можете да видите корелацијата помеѓу количината на JavaScript и интерактивноста на еден сайт, значи што повише интерактивност, повише JavaScript во апликацијата. За работите да станат уште полоши, JavaScript е single-threaded јазик, значи според самиот иницијален дизајн да работи на браузерот, не можеме да ги искористиме предностите кои ни ги нудат модерните процесори, така да сме ограничени. Сакам еден пример да ви дадам зошто по мене и највеќе според тимот на Builder.io имаме потреба од вакви работи. На веб сме, скроламе на Инстаграм или гледаме видео на Јутуб, ни излегува реклама за нашиот омилен бренд за патики за трчање. Ја кликаме на рекламата, одиме на сајтот и потребни ни се неколку секунди да се учитат целиот сајт, губиме трпение и сваќаме умеѓу време дека воопшто не ни се потребни нови патики за трчање, се откажуваме. Значи, колку и да добра работа завршил маркетинг тимот, на крајот не сме завршили со конверзија, односно сме го изгубиле клиентот. Затоа сакам да ви покажам ова се резултати од едно истражување што го има направено Google. Значи 20% побрз сајт, 10% за 10% се зголемува шансата дека клиентот ќе заврши со купување на вашиот продукт или па од другата страна, ако за една секунда е поспор вашиот сайт, за 10% се зголемува шансата дека корисникот ќе го напушти вашиот вебсайт. Од тука доаѓаме, кое е решението? Решението е да носиме што е можно помалку JavaScript до браузерот. Qwik е иницијално дизајниран да носи помалку JavaScript и тој не се разликува многу од другите фреймворци во смисла што ни нуди, што постигнува. Постигнува некој дрво од компоненти кој доведува до интерактивен вебсайт. Значи, у таа смисла вопшто не се разликува од другите фреймворци, но се разликува во смислата како тоа го постигнува, а го постигнува со две главни стратегии. Првата стратегија е што е можно повише го одложува донодирањето и екзекутирањето на кодот
И втората стратегија е сериализација на стејтот од страна на серверот и само продолжување на клиентот. Тука доаѓаме до главните две карактеристики на Qwik. Qwik е resumable и progressive. Resumability, за да го сватиме концептот, прво ќе направиме споредба со hydration, значи процесот кој што го имаме у React и повеќето фреймворци. За пример ќе земеме еден SSR page со hydration, кои се информациите кои се потребни на страната од која фреймворкот треба да ни ги донесе. Тоа се event listener-ите, односно локацијата каде фреймворкот треба да ги инсталира тие event listener-и, структурата на компонентите, односно репрезентацијата на дрвото од компоненти и стејтот, односно restore на стејтот од самиот фреймворк. Овој процес на hydration е доста скап, затоа што прво потребно е да го донодираме целиот код, а после потребно е да го екзекутираме целиот код. Замислете една e-commerce страна со неколку картички продукти и ние симнуваме и екзекутираме код кој што веројатно повеќето тој код не е ни потребен, значи нема да кликнеме на секој копче или секој дропдаун што сетира некој стейт, но ние поради процесот на хидрација мораме тоа да го направиме. Е сега од друга страна, кај Qwik го имаме resumability, тој концепт работи на друг принцип, односно екзекуција на кодот на сервер и само продолжување на екзекуцијата на страна на браузерот. Без да се симнува целата апликација, само може да се екзекуцијата се паузира, како што кажав, на серверот и се продолжува на браузерот. Добар ментален модел на Qwik е тоа што во секој момент од животниот циклус на апликацијата, тој може да се паузира и да се префрли на друга виртуелна машина, односно од серверот на браузерот. Како Qwik се справува со проблемите со, например, со event listener-ите? Имаме една слика. Еве, како што видите, имаме едно копче со on-click атрибут на него. И уште поинтересно, имаме една скриптичка доле, Qwik Loader. Тоа е релативно мала скрипта, која браузерот мора да ја учите на старт. Голема 1 килобайт од прилика и се извршува многу брзо 5 милисекунди. И уствари магијата на Qwik лежи тука, токму во Qwik Loader-от. Како ги хендламе ивентите? Епа, скриптата Qwik Loader регистрира еден глобален event listener на браузерот и кога ќе се случи on-click event низ апликацијата, тој го наоѓа on-click атрибутот и според вредноста на атрибутот точно знае кој дел од кодот треба да го симне и да го изврши. Исто како што се справува со event listener, на сличен начин се справува и со целата структура на компоненти, затоа што добива HTML фаз богатен со доволно информации кој точно знае која компонента треба да се ререндерира во однос на кога се променил одреден стејт и така натаму. Уште една битна работа е што чуваме информација за корелацијата меѓу стејтот и компонентите. Всушност имаме subscription model, значи она што го спомнав, кој ни информира која компонента треба да ја апдейтираме. Другата главна карактеристика на Qwik е progressivity, која не води кон втората стратегија која што ја спомнавме, односно одложување на даунлодирање и екзекуција на код што е можно подолго. За ова прилика би сакал да ви споделам една кратка апликацијачка, ништо посебно, ова е boilerplate апликација што се креира одма на стартот. Ништо посебно, еден обичен каунтер. Е, сега, вака кога ќе погледнете, кодот доста е сличен со React. Сите што знаат React, не гледате ништо посебно. Освен што еден многу битен дел, овој долар знак, не знам колку се види, се гледа добро. Тој долар знак ни кажува на нас, девелоперите, и на фреймворкот, дека тој дел, тој клоужер, треба да се лейзи лодира, односно, нема да го лодираме иницијално, туку по потреба.
Сега, ако ви го покажам Network Dubot, секунда. Гледаме дека нема вопшто симното код апликацијата. Ако направиме интеракција, например, со копчињата за инкрементација и декрементација, ќе видиме у Network Dubot се појавуваат одредени файлови. И еве, гледате дека се симна кодот за инкрементација на каунтерот. Но ова е фреймворкот, нешто ситно друго, но го немаме кодот воопшто симнато за декрементација, значи дури кога ќе кликнеме на копчето за декрементација, тогаш се симнува и целата функција. Друга интересна работа, ако е поврзана со првиот концепт, односно со резомобилити, можам да ви покажам вака, веројатно видовте, додов обични конзол логови, значи на главната компонента, parent component rendered, и на каунтера додадов child component rendered. Ако погледнеме у конзолата на браузерот, ги немаме тие логови, но ако се вратиме у терминалот, ги видиме како се логирани тие логови што ги имаме додадено. Односно, покажува дека апликацијата се извршила на серверот, но на браузерот ги имаме само продолжуваме со извршување. Добро. Сега имам... Не е тука. Како? Си има одредени функции како useEffect, например, у React, и си има, не знам како беше, useTask, и што се извршува само на делови, што се извршуваат само на клиентот. Сега имам уште нешто бонус, не е конкретно поврзано, точно поврзано со Qwik, но е пакет што се исто така нуди од Builder.io. Тоа е Party Town. Значи Builder.io до сега видовме дека се справува со самата апликација, но што правиме со third party library-њата што ги имаме низ апликацијата? Свесни сме дека ни секој проект имаме безброј пакети кои ги инсталираме, аналитики и такви работи. Епа Party Town-от ги носи сите тие пакети на WebWorker и со тоа се ослободува главниот тред за самата апликација. Со тоа добиваме многу подобри перформанси. Добро, пред уште имам уште еден квиз спремено за вас, пред тоа дали имаме некои прашања. Уствари работи како што спомнав со Qwik лоадерот, он си прави корелација, имам гледано, не можам да се дрзнам баш убаво да објаснувам, не сум експерт. Си има свој објект кој чува одредени вредности, како што кажав, си има механизам за да знае точно која компонента треба да ја апдейтираме ако се промени некој стејт, но немаме потреба од хидрација, немаме потреба симнување целиот код, екзекуција, ништо. Здраво. Околу делов со lazy loading, само да прашам, како би се справил Qwik со сценарио каде што, пример, ја отвориме страната и пред да стиснеме на некој копче или да активираме некоја функционалност, драстично ни се намали брзината на интернетот. Или, например, да речеме ека сме влегле во некој тунел или ни снемало интернетот провайдерот. Како би функционирал делот со lazy loading во тоа сценарио? Одлично прашање. Значи, они имаат развиено, од Qwik имаат развиено еден многу добар механизам. Секи се навратам некој слайд наназад. Окренете внимание на портокаловиот дел, односно prefetching. Значи, имаат prefetching кој го извршува сервис воркерот. Значи, системот е толку доволно паметен да знае отприлика кои работи први би ги кликале или со кои први би правиле интерација низ апликацијата и прво тие делови ги прифечува. Колку што знам дека уште функционира, пошто Qwik се уште е у бета, колку што знам уште функционира мануелно, значи мора ние да специфицираме кои делови први би се лоадирале, но знам дека од Builder.io работат на автоматизирање на тој процес.
пример да дадам чисто, ако имаме копче за Add to Shopping Cart и Logout Button, сигурно повеќе приоритет ќе дадеме на Add to Shopping Cart. Значи прво ќе го симнеме тој код, ќе сме сигурни дека го имаме тој код ако юзерот кликне на тоа копче, па дури потоа ќе се грижиме дали юзерот кликне на Logout или некои такви работи. Ала. Прашање уште некој? Шампионот упрашување иначе. Јас касно дојдов, така да не фатив дел од презентацијата. Епа нема право на прашање. Епа ништо. Како што разбрав, ова е практично паметен лоадер на JavaScript. Ad hoc лоадира тоа што му треба. А дали има исто така начин, наместо да лоадира, само да ни изврши нешто на серверот, па да ни ја прати вредноста, наместо целиот код што треба да го екзекутираме, под предпоставка дека тој код нема да направи никаков ефект врз екранот, врз дисплеот. Тука еве, да собери два броја, зашто би ми ја пратил функцијата, може е полесно само да си пресмета горе и да ми го прати резултатот. Дали има таква работа? Има, ама искро не можам да кажам. Се не имам средството со такво нешто ни с документацијата што се помимаш. Добро, фала. Поли? Здраво и од мене. Да те прашам дали Qwik е побрз од React Sender компонентат? Поспоред тебе. Па, мислам дека ќе биде побрз. Тоа е моја лична мислење, не знам, ќе види. Уште е бета, уште има многу багови. Секој кој што ќе проба ќе види дека има многу багови уште, така да не можам сега да со сигурност да кажам дека биде, но мислам дека моделот на кој треба да функционира е релативно добар и е ветувачки. Исто што ти благодарам. Да споменам, дека на прва еве ја кога читам из документација, гледам видеа, немам баш превише доверба во резумобилити, но целиот концепт е нов и не можам да кажам ова ќе успее. Но добра работа е што резумобилити не е нов концепт, не е измислен од Qwik, функционира многу подобно. Например, Google Search-от функционира на поприлично сличен начин, многу потежок ние да го сватиме, потежок за куцање, но функционира на поприлично сличен начин со резумобилити. Добро, те слушам. Полна чијаме? Па нема да го имаме истиот лоа, затоа што со React ќе мора да го симнеме целиот код, да го екзекутираме целиот код, за да го формираме дрвото од компоненти. Со Qwik воопшто го нема тоа. Па, да. Ако нема други прашања, имам... Каде има? Да, за квизот, окей. Како? За прогресив веб апс? Мислам дека добра работа ќе заврши со прогресив веб апс. Со тоа што мислам дека ќе одат на делот, ако една прогресивна апликација изгасиме, следен пат кога ќе ја пуштиме, дека ќе останеме на истиот стейт. Не ем пробано лично ништо, али имам прочитано за прогресив веб апс и Qwik. Ја имам едно прашање ако се рачуна, сам не е за маечка или нешто, патем, за сите што поставија прашање имате маечки и за сите што погоди, ако не си земале маечки предходно, обратете се кај некој од тимот на Beer.js,
ќе ви дадат маички, чисто да знаете, да не заборавиме. Сакам да прашам, какво ти е мислењето на тема Hydration vs. Resumability? Затоа што повеќето frameworks, што се, да речеме, Solid.js, идат на Hydration повише него што идат на Resumability, а Qwik бутка Resumability, да речеме. И многу добро го прави тоа искрено. Какво ти е мислењето на темата? Мислењето у смисла дали ќе успее процесот на Resumability? Па лично мислам дека ќе успее. Позади целиот проект стои Мишко Хевери, еден од основачите на Angular. Значи не стои некоја мала групичка од девелопери или било што. Значи по мене тоа има голема тежина. Е, сега останува на времето да видиме. По мене лично мислам дека ќе биде добар модел. Е, сега за крај имам уште нешто спремено. Имам прашање ја за вас. Имам еден краток квиз. Ако може да го сканирате овој QR код, се надавам ќе можете со вашите телефони. Се надавам се гледа. Ако не се гледа, отидете на slido.com и внесете го кодот доле лево што гледам. Кога ќе внесувате имење, ве молам ставете барем прва буква од презиме за да може некој со исто име ќе има, така да. Одлично. Значи првите тројца на усвари победниците на квизот ќе си добијат маичка од Beer.js. Значи имаме 4 прашања со 4 опции. Битно е брзината на одговарање и битно е точно да одговорите на прашањето нормално. А има 30 секунди по прашање, да. Ајде ќе почекаме уште малку, уште 10 секунди, може да почнеме со првото прашање. Мислам дека сме ОК. Имаме 30 секунди, 4 опции. Што е Resumability у Qwik? Пет секунди. Добро, 63%. Што е прогресивите у Qwik.js? Добро. Трето прашање, што е Qwik Loader и зашто се користи у Qwik? Десет секунди. И последното прашање, зашто служи парти там?
Толку е. Сега на три да ги представиме победниците. Еден, два, три. Антонио Стойменов, Давид М. и Швекстер. Значи ке си добиете мајчка од Даре од Beer.js. Да, дел од нив втора ке им биде патем, ама окей, даваме уште по една, не е проблем, имаме мајчки. Нема проблем, и боја ке даеме друго, окей. прашање уште некое случајно? Ефо. Пак јас не фармам маечки, само стварно ме интересира. Ме интересира дали можам ја да одлучам дадени сценарија која ќе се лоодира JavaScript-от на компонента, да пример како у Astro, кај што можам да кажам ќе се лоодира која ќе стигне у View или ќе се лоодира на почеток или така натаму и така натаму. Дали имам таков versatility у Qwik? Добро. Па што го спомнав механизмот нели за лоадирање. Сега за сега нели што кажав дека е мануелно, така да имаме потполна контрола што прво ќе се лоадира на сервис Wacker. Е сега кога ќе дојде до автоматизација, таму претпоставувам дека ќе имаме механизам на нешто да даваме приоритет. Кажувам чисто моја претпоставка, се неам сретното со таква информација што ти. Така, така, така. Океј, фала ти. Фала на тебе. Завтра прашање. Друго прашање? На темата брзина, дали, знам дека Qwik уште е во бета, но дали има некои рани статистики или некои истражувања што имат направено, што може да ги видиме на интернет, пример, колку на вистина е Qwik? Па Qwik е поради тоа што немаме JavaScript на лоу, така да имаме 100% перформанс на стартот. Сега сите знаеме, предпоставам се повеќе да знаеме дека над 30 скоро и да немаме и на врвни платформи, на пример Amazon има 30 и нешто и е најдобар на пазарот. Тука е една битна работа, може да се напомене дека не сме ние девелоперите за нели за проблем, нели за тоа, за таа состојба. Ајде сега, ако сме ние одека лоши, сигурно Amazon или Nike или такви платформи имаат најдобрите програмери и повторно имаат поприлично лоши перформанси. Со Qwik, иницијално, вебсайтот има 100 перформанси. Супер, фала ти. Друго прашање? Здраво, се слушаме? Може би. Секоја чест за презентацијата, многу ми се допадна. Моето прашање е дали Qwik фреймворкот овозможува да биде истовремено и multi-page application и single-page application? Мислам дека ќе, како што кажав, мислам дека нема да има лимитации односно другите фреймворки, односно нема да има некоја работа што нема да можеме да постигнеме како со другите фреймворки. Значи све што можеме у React можеме и со Qwik. Одлично, фала ти. Океј, уште некое прашање? Епа ве молам аплауз за Никит за тогаш. Ајде да кажам уште нешто, пошто ми помина тремата, така да се опуштам. Пошто прв пат имам прилика вака да зборувам пред луѓе, и како што ми кажа, даре првите две минути вика се критични, после немаш гајле, би сакал сите одека да ве охрабрам, дали сте поискусни или понеискусни, слободно искористете ваква прилика, благодарни сме што имаме вакви организации како Beer.js, така да не размислувате предолго и пријавете се за следното издание.